Денес во клиниката Жан Митрев имаме пациент кој освен дентофобија има и трипанофобија, односно страв од игли. Состојбата на забите од година на година се влошува, а денес имаме следната ситуација. Сите заби треба да се извадат заради тоа што се пародонтопатични, гангренозни, деструирани или имаат хроничен процес околу нив. Најголем предизвик, заедно со тимот на анестезиолози, ни беше да го седираме пациентот, затоа што таа процедура бара поставување на канила, односно боцкање со игла. Во нашата клиника овој проблем е надминат со новата машина која со помош на инхалација на диазотоксид го релаксира пациентот и ни помага да го воведеме во потенцирана интравенска седација без стрес и болка. Пациентот по будењето е испратен дома. Секако, отстранети се сите инфективни фокуси во устната празнина. Следната фаза е протетска рехабилитација, односно местење на заби. Но со сигурност дека во оваа фаза му помогнавме да го подобри општото и оралното здравје.